Имаме наследени ситуации во кои граѓанинот се чувствува понижен, беспомошен, принуден да плати за да добие. Било тоа лекарска помош, правна заштита или некаква административна услуга. Таква држава не може да напредува. А уште позагрижувачки е што институциите кои треба да се борат против корупцијата, обвинителството и судството, често пати се неми, неефикасни или пак под политичко влијание. Реформите во правосудниот сектор се најитни. Без нив, сите други реформи се безвредни. Нема европско општество ако обвинителот бира по кого ќе отвори предмет, а по кого ќе премолчи, судот носи пресуди по избор на политички центри, а не по устав и закон. Граѓанинот ја губи довербата дека ќе добие правда.